Почитувани, тепачи, трговци со дрога и роднини на Заев. Тоа се децата на Филипче кои ги промовира како иднина на Македонија ако тој дојде на власт. Талогот од Социјалдемократскиот сојуз си го покажа вистинското лице. Христијан Ефтимов, Илија Стојанов, Зоран Трифуновски, Филип Андов Сокол и други лица од Социјалдемократскиот сојуз ќе бидат иднината на Македонија ако Венко Менгеле дојде на власт. Каков претседател, такви кадри. Заев, аболициран криминалец, Ковачевски со неколку кривични пријави и судски процеси за кои се сомничи, Филипче, човекот на кого му се запали модуларната болница и над 10.000 граѓани во ковид кризата го загубија животот, ете тоа е талогот на општеството, талогот од Социјалдемократскиот сојуз. И никој не одговара. Или пак е само условно осуден, затоа што обвинителско-судскиот систем го држат Заеви и Филипче. Ваквите луѓе не можат и не смеат да бидат иднината на Македонија. Македонија не смее да дозволи нов Заев на политичката сцена. Ви благодарам.